Денеска нашето училиште СОУ Јане Сандански е домаќин на 50-тиот јубилеен по ред натпревар во решавање задачи од областа на физиката. Станува збор за регионален натпревар од областа на физиката. Денес имаме во нашето училиште околу стотина учесници од основните и од средните училишта, како и околу 25 наставници и професори од основното и од средното образование. Ги пречекавме гостите, натпреварот почна, јас се надевам дека ќе се покажеме како успешни домаќини, а гостите ќе бидат задоволни и ќе имаат еден успешен ден, а учениците ќе дадат максимум сѐ од себе. После одржаните општински натпревари во сите општини во југоисточниот регион, најдобрите ученици денес ќе се натпреваруваат во решавање на задачи, а најуспешните денес, што ќе покажат најдобри резултати, ќе се пласираат на државниот натпревар кој што ќе се одржи на 8 мај во Скопје на Природно-математичкиот факултет.